Разбирам од џодина, разбирам и по едно лепче ми дава. За душа. Тешко, како живеете? Тешко ли е? Ма, претешко, не тешко. Претешко. Ево, одеме на гробиште за едно јајце. За едно јајце одам на гробиште. Оти немаме пари да купиме, пари немаме за јајца. А Велигден на сите ни е. 59-годишниот Владе Стојановски од Прилеп живее во тешка сиромаштија. Ваквата судбина ја дели и неговата сопруга Илинка заедно со нејзиниот брат кој нема свое живеалиште. Тричленото семејство нема никакви примања. Имале социјална помош од 1900 денари, но и таа им ја укинале. Поради тоа Владе е приморан да пита за парче леб. Помага кој колку може, но во денешно време таквите луѓе се ретки, низ солзи ни раскажа Владе. Битар сум, ме бе се познава по... Друго кажете ми, еве, што апелирате до граѓаните, институциите, што ви е најпотребно? Да биде здрави и живи граѓаните. Е, што да речам друго. Јас и не сакам оние луѓе што се многу лакоми. Како не му е срам и грев на еден сиромав човек да му го скина 1900 денари, што земаме приход многу, а тие земаат 2000 дарки во еден ден. 6000 зема за 20 дена, што седат по 2 сати. Е, тоа е. Ма немам пари ни за орање, ни за кирија, од каде пари? И туту не можам да садам. Кажете ми, според гледам имате фрижидер, друго што? Ма дали чини тоа? Ако чини, ќе беше топло. Ма нема ништо. Да ве носам и нема ништо, тоа е. Ништо не работи. А креветите или? Креветите што ми дава луѓето. Луѓето ми дава, му да му работам, му купам некој бавче, по некој и така. Нема од каде. Тимот на Тинекс и Еден ТВ го посетија ова семејство со цел барем накратко тие да заборават на тешките денови. Фамилијата Стојановски добија ваучер во вредност од 10.000 денари, а со него ќе може да си купат производи кои им се неопходни. Не испратија со насмевка на лицето, но и со надеж дека ќе има повеќе хумани луѓе кои ќе им помогнат.